ССМ се лицемерни и сами против себе, само за да исполнат партиска насока на СДСМ, изнесоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ пак преку соопштение го прашаа министерот за труд и економија, Бесар Дурмиши, наместо 1800, кога ќе ја качат минималната плата на 500 евра. Но каде е тука проблемот? Сега не е повеќе СДС на власт, тие кои го поставија раководството во ССМ на чело со Трендафилов и синдикатот сега се користи за пресметка и политичка битка. Тоа што за ССМ беше добро до пред неколку месеци, сега веќе не е. ССМ се лицемерни и одат сами против себе, само за да исполнат партиска насока на СДС. Господине министре, јас се надевам дека сте свесни за економската состојба во последните 10 месеци во државата, каде што животот за мнозинството стана луксуз, каде што секојдневно растат цените на храната и на сметките, а платите остануваат срамно ниски. Потрошувачката кошница во февруари 2025 достигна 63.773 денари, односно за 100 евра е зголемена споредено со лани. Две минимални плати не се доволни да се покријат основните месечни трошоци на едно семејство. Праша Бисера Костадиновска од СДСМ.